до 1 февруари треба да биде доставени извештаја до УНЕСКО околу добрите ги сврач, околу препораките на чеку што биа нели дадени во врска со одредени владени проекти, докаде целата таа постапна процедура за познаниците. Вие пред две недели мислам дека од фронт 21-42 и доста до вас го доставиле Се разбира дека сме запознаени, ние сме во постојана комуникација со владата на Република Македонија, со ресорните министерства кои се засегнати, со имплементација на препораките и стандардите на УНЕСКО, значи започнувајќи од 1980 година навака, и секако со телото кое го создаде владата на Република Македонија, во која членуваат представници на Министерството за економија, Министерството за култура, Министерството за животна средина и просторно планирање и други државни институции, кои што работаат на изработка на акционен план за спроведување на препораките кои што беа изнесени како одлука на 40-тата годишна конференција на ИКОМОС и IUCN, како тела на УНЕСКО, која што конференција се одржува во Истанбул и на која што беа изнесени одредени препораки во делот на спроведувањето на стандардите на УНЕСКО. Секако дека владата на Република Македонија постапи веднаш по овие препораки, беше усвоена информација на влада пред 3 месеци некаде, веднаш после тоа се создаде една работна група или тело кое што направи акционен план, кој што исто така беше усвоен на влада на Република Македонија и различните институции имаат насока да постапуваат. Што се несува до понатамошниот, се разбира, развој на околностите кои што произлегуваат од овој акционен план, владата на Република Македонија значи преседе обврска со која што ќе ги покани представниците на УНЕСКО некаде во февруар да дојдат во Република Македонија и да направат комплетен увид на оние точки кои што на конференцијата во Истанбул беа забележени како можност да се спроведат одредени препораки. И тоа е по мене најдобриот начин да се согледа моменталната ситуација, да се расчистат оние спекулации кои што неколку години наназад провејуваат во јавноста, кои што по различни канали, да кажеме, стигнали и до организацијата на УНЕСКО. Знаете дека јас имав средба со највисоките представници на УНЕСКО во Париз, вклучително и со генералната директорка на УНЕСКО во Париз, во кој што разгледува првенствено средбата беше за изнаоѓање на можности за финансирање на колекторскиот систем и надградба на колекторскиот систем како суштина и како врвен приоритет на градот Охрид и на Република Македонија во делот на заштитата на човековата околина. На моје барање беше разговарано, значи во неформалниот дел од средбата и за оние препораки кои што беа изведени од 40-тата конференција на ИКОМОС во Истанбул, на кој што поразговаравме за аспектите на наметнување на ова одлука, односно на овие препораки и што понатака ќе треба да направи владата на Република Македонија во делот на спроведување на стандардите, значи на УНЕСКО. Сега дека е далеко од онај аларм кој што во јавноста го сака да го прикажат некои организации, јас мора и овде да кажам, јас сум искрен и нема да давам дипломатски изјави. Ќе кажам дека истите тие асоциации се премногу политизирани и имаат преголемо политичко влијание, а многу малку се осврнуваат на стручните и професионалните аспекти на принципите врз кои што се тие засновани. Испаѓа дека овие асоциации или здруженија на граѓани или клубови повеќе сакаат Охрид да го нема во УНЕСКО, отколку што навистина се загрижени за заштита на човековата околина. Така да, јас, ево, еден апел до нив, за сите оние аспекти за кои што навистина имаат искрена загриженост во делот на заштита на човековата околина, нека дојдат кај нас,
во локалната самоуправа, ќе поразговараме за сите можни аспекти, можеби за можна или потенцијално загрозување на човековата околина, меѓутоа на еден многу професионален и на еден многу стручен начин, со изнесување на аргументи и со вклучување на експертски мислења, а не политизирани изјави. Значи, во последниве 4 години, во делов на урбанизација, на она која што вие предпоставувате дека е екстензивна, во централното градско подрачје или во старото градско јадро не се случува ништо. И вие сте како медиуми сведоци дека во овие 4 години. Зошто постојано ги мешате периодите? Помеѓу урбанизацијата до 2013 година или од 2000-та до 2013-та? Не може да е општо. Значи, ние мора да бидеме прецизни меѓу екстензивната, експанзивна и неуредна урбанизација на градот Охрид, посебно во централното градско подрачје и крајазерскиот појас, од 2000-та до 2013 година и периодот од 2013 година до денес. Значи, ние мора да имаме чисти позиции во тој дел. Значи, јас го очекувам и тоа и од вас. Значи, ние неколку пати на оваа тема сме разговарали, во јавноста се наметнува вештачка тема дека урбанизацијата на Охрид, посебно во централното градско подрачје и крајазерскиот појас, се случува после 2013 година, што е апсолутно неточно и е апсолутна невистина. Ние и голем дел на урбанистички планови, можеби кои што треба да бидат спроведени во тој или беа во тек на изготовка пред 2013 година, секако да ги сме ги променили за да не проложи трендот на експанзивна урбанизација на централното градско подрачје и посебно на крајазерскиот предел на градот Охрид, оној кој што е посебно заслужен за добивање на статусот на УНЕСКО.